Денеска екипи на Јавно претпријатие Чистота Зеленило се наоѓаат на овој потек кај поранешен хотел Куба. Во континуитет екипите продолжуваат со расчистување на и чистење на мини депонии, секаде кај се лоцирани на општина на град Куманово. Екипите работат интензивно, доколку дозволат временските услови, истите ќе продолжат и овие акции ќе продолжат и во наредните денови. Воедно сакам во оваа прилика да се заблагодарам на директорот на Куманово Гас Марко Митровски, кој несебично во секоја прилика ни помага со негова опрема, со негови возили, како би овие акции биле успешни. Има многу локации, планираме нешто во село Билјановци, има лоцирано една мини депонија, планираме таму, Стари Лозија, војни магацини, има многу локации, има многу мини депонии, се трудиме и ќе покушаме да стигнеме во наредниот период до секој од нив. Каква е состојбата еве по чистењето на депониите, ги проверувате ли дали повторно од несовесните граѓани фрлаат ѓубре на исти локации? Ги проверуваме и повторно се соочуваме со тој проблем. Значи, повторно исти локации, исто фрлање на ѓубре и сме немоćни да направиме нешто во тој поглед.